Повод на годишните празници решивме да направиме една пригодна представа за нашите дечиња што се на нашите вработени и имаме поканато и од неколку други установи како што се дечињата со посебни потреби од основното училиште Ѓорги Сугорев, потоа од заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух Кочорацин, потоа од здружењето на припадниците на безбедносните сили на Република Македонија, потоа од домот на доенчиња и од здружењето на деца со церебрална парализа. Ќе бидат околу 150 пакетчиња.